Had me in the palm of your hand. So why your love went away? I just can't seem to understand. Thought it was me and you, baby. Me and you until the end, but I guess I was wrong. Girl, don't wanna talk about it, don't wanna think about it. Just can't live without it. Can't believe it's heading this way. Feeling the blues about it, feeling the blues about it. I just can't live without you. Can you tell me, is this fair? Is this the way it's really going down? Is this how we say goodbye? Should've known better when you came. Should know better that you was gonna make me cry. Now it's breaking my heart to watch you run around, 'cause I know that you're living a lie. That's okay, baby, 'cause in time you will find what goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. You did it again. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Yeah. Yeah. Требаше ти да пееш на почеток, не јас. Кај си, бе, Цвер? Добро ме најдов. Браво, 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 браво. Добре ни дојде, че да си го наместам малце лабаво вака. А си го испрам. Коста Хаџи Којчев. Чекај малце, како ти е сега, имаш некое име, онака? Само Коста. Само Коста Х, со Х или без? Ќе бидеме, нели, да, тоа што сме, Коста, нема. Фала Богу, фала Богу. Мислам, зависи тоа како си сака, нели. Да, бе. Али онака, за бренд да го ширам надвор од овде, би бил само Коста. Па, јас, паметно. Сил, Стинг и така натаму. Да, бе, да, тие сте, тие сте. Да, тие сме, и Коста. За мера, брат. Еј, многу ми е мило што те гледам, иначе не знам дали знаете, знаете сигурно дека пееше на Идолот. Зависи, која генерација. Зависи, да. Ама не знам дали знаете дека Цимери бевме едно време. Е, тоа сигурно не го знаат многу луѓе, тоа беше многу одамна, едно пред едно, уствари многу одамна, зависи кој ќе го прашаш. Дедо ми, пример, има 100 години, за него пред 10 години не е одамна. Ама за нас пред десетина, 12 години, не знам колку има, има. Има, машала. Има, има, и, да, и оттогаш до сега сменети работите, порастивме двајцата, особено во стомаците, како сме направени за мерак. Да, јас си држам линија, одиме кило горе, кило доле. Тоа е. Да, бе, да. Кило повеќе, кило помалце, тука сме не. И јас ја држам, да ти кажам. Се држиме, Бога ми. Шо имаме, Ѕвер, промовираше песниче сега скоро. Да, бат. Браво. Почеток на нешто што можеби требаше многу поодамна да го направам. Да го наместиме поблиску, да. Во принцип, почеток на нешто што требаше може многу поодамна да го направам, но не се кајам што сега е моментот. Супер. Знаеш како оди тоа. Сите имаме песни, да, бе, ти правиш и креираш и за тебе и за соработки, едно друго, и никогаш не доаѓа време да го направам, чекам да направам тоа што, да, тоа што треба, да. И мислам дека тоа е тоа. Мислам, не да ти кажам право, да. Да не се преценам, ама сега сум баш во тој стадиум во животот кај што верувам во тоа што го вадам. Чу. За можеби таа зрелост до некаде што Сиди со годините, да, сиди со годините, што треба да си ја стекнеш. Храброста е многу битна да тоа што ќе го извадиш да бидеш, како да кажам, на еден начин да си океј со тоа, како било, било. Одиме на наредна работа, значи ту песниве кога ги вадиме, ако одиме со тоа, ова мора да биде перфектно, ова мора да биде, нели, испродуцирано на светска продукција. Каква е таа светска продукција? Значи, продукција си е само, нели, дефинитивно. Еден начин да ги слушнеме поубаво пораките што сакаме да ги кажеме преку песниве. Така е, брат, така е. Супер, супер. Тимот ти е одличен, гевгелиска екипа сте, со по некој битолчанец се наоѓа, не може да речам. Така, има од сите страни. Ајде, и Битола, и Битола, не, новаци сега, зависи, да. Локал патриотски да си каже. Гевгеличани во Битола, уствари. Е, така. Да, убо, убо, супер. Ме бенди со, брат, ќе ни ја маниш попосле и песната ќе ја чуеме. Со задоволство. Кажи ми, кој беше моментот што те натера речиш, е, сега оваа песна, е, ова е сега, крај. Реално, многу лоши песни направив, зашто не ги правев за мене и ги штанцав, зашто тоа ми беше работа. Работев како фриленсер, нели? Fiverr, едно, Upwork. Да, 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 јасно. Фаќањето на повише лоша и лоша музика што не ми се работеше, а мораше да ја работам. Мислам, мораше, не мораше, сум го одбрал тоа, ама, нели, некогаш правиме работи што не сакаме да ги правиме и тогаш не ги правиме со полно срце, нели? Дефинитивно. И таа истрошеност, таа истрошеност, брато, и целото искуство што го стекнав 2-3 години работење така активно, ме научи тоа decision making да ми биде малце побрз и да се, кога ќе направам нешто, да не се питам шест пати, ова може вака, ова може онака. Тие милион прашања што си ги поставуваме во моментот на креативниот процес е тоа што може да закочи човек да направи ремек дело. Дефинитивно. И затоа, нели, најубави песни и најубави ствари се направат, да, се прават кога човек е смирен, кога човек е во добро стање. Да. Значи, фала Богу, песниве се со љубовен карактер, треба, нели, да осетиш нешто лошо, да помножиш нешто тешко, да напишеш такво нешто, но во принцип да имаш време да го соџвакаш цело тоа, да седнеш, од кога ќе, и да напишеш, јас, на пример, сега кога ќе почнам да пишувам песна, гледам да ја завршам истиот ден или во истиот здив. И не мора да биде добра. Да, да, да. Тоа ми е целата идеја. Битно да е истата идеја, да е истиот момент. Не, едноставно да има смисла, да не биде полуреченица, да не биде зборче интересно што ќе биде, не дека секогаш така завршуваат песниве, не дека секогаш ќе почнам, ќе напишам, али се наслонувам кон тоа да така да заврши денот. Наредниот ден кога ќе преспиеш врз тоа, ако ти е добра песната, наредниот ден големи се шансите дека тука си некаде. И после знаеш како одиме, редиме едно по едно. Со тоа што и ти си работиш сам и знаеш како оди тој процес да главиш во, и исто е и со вокалите кога ги снимаме. Најголем дел од звукот се, од саундот на целокупната песна е перформансот. На тоа се, нели, ослонува. И тоа што имаме, нели, јас и ти искуство со снимање дома, цело време што сме, нели, во и продуценти, сами аранжери, и си пишеме и текст, комплет, едно. Све. Тука си ги држиш сите тие работи во, тука е кај нас проблемот малце, за луѓето како мене и тебе. Така. А верувај и знаеш и сам дека повеќето луѓе што прават музика и тука и во светот така функционираат. И јас сум многу благодарен пошто ги имам Ѓорги, што го имам, еве, и Драги, го имам Иванов, Ѓорги Вацев, ги кажувам како Поздрав до дечки, да, како сите да се знаеме како дома. Да, не се, да. Така пуштам. Поздрав, поздрав до двајцата, да, не можам да глумам до толку. Лабаво, лабаво, ич. Е, муабетот е што е секогаш добродојдено да имаш уште еден пар слушалки, јас ги викам. Дефинитивно, дефинитивно. Многу поинаку е. Зашто, еве, кај мене во студио сум сам, можам да заглавам со денови да слушам нешто, тоа е се природа, уморуваат и ушите, не само што се уморуваат, тоа не си оди никаде, него се навикнуваат на лошо. И тоа rough mix, ајде ќе направам некој rough mix, тој rough mix завршува со Дефинитивно. Со денови се навикнуваш на тој звук и не знаеш како понатаму. А тоа што викаш ти commit, дефинитивно, ако знаеш во старт што ти треба, дефинитивно, по тоа гради следното. Ама убави деца имаш околу тебе. Имам, брат. Значи, Ѓорги е, поздрав до Ѓорги Вацев. Е, Ѓорги е сојка, јас за него викам дека е сојка, буквално ако одеш во планина, ти треба сојка, зашто се има, да, да. Од супер дете е Ѓорги. Е, па така треба. И општо за други соработки што сум слушал од луѓе, стварно му помогнал на многу луѓе и многу е Ѓорги е добар продуцент зашто реално го вади најдоброто во луѓето, не само преку музиката, него и во секојдневниот Да, треба го викнеме и него овде. Добар продуцент, на лабаво, да. Треба, дефинитивно човек што заслужува, има соработувано со многу имења, има и сам правено многу проекти. Дефинитивно, и видео и аудио, да. За видео да не зборуваме веќе, но аудио делот е, нели, малце по не спомнат, а од таа страна Ѓорги е причината што го правам ова на тој начин како што го правам, зашто деца сме пораснати заедно со тој сон дека сакаме да правиме добра квалитетна музика, дека сакаме да бидеме музичари. Мајка ми не беше со тоа да се дружиме многу како мали, зашто сега сум музичар, нели, немам озбилна работа во животот. Извини, мамо. Извини. I'm sorry, mama. Еј, шо прават твоите? Живи, здрави, се таман. Ги нямам видено, да ги поздравиш, одамна ги нямам видено. Супер, се поздрави. Јавно на телевизија ќе ги поздравим, да. За мерак, за мерак. Срце. Да, многу ми е мерак шо влегваш во приказната, онака сериозно, мислам, ти влезен си одамна, не дека нешто ќе сменеше дружењето Убаво си кажа, Ѓорѓи, ама баш сериозно, да, се влегува. Ми е мерак шо Посериозно од било кога. Да, и знам дека, мислам, талентот ти е неоспорлив, што се вика, и знам дека ќе направиш нешто, пошто кога ќе влезеш малце со две нозе, кога ќе подсозрееш малце поинаку, дека како деца сите имаме соништи, сите си правиме филмови со глата, ама со тек на годините сваќаш што треба да правиш. Само ќе си дојди. Знаеш, кога ќе речат луѓе, не знам кој правец да фатам, ќе ти дојди. На некој му иди на 20, на некој на 30, на некој на 50, ама ќе ти дојди правецот. Многу, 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 многу голем проблем за мене беше тоа. Може и најголем проблем со идентитет, за жанр. И од тоа не знам колку време ми требаше за една од најголемите причини што сум стагнирал да правам музика е зошто да ја правам сега ова. И зошто правам ваква музика, зошто правам, да кажеме, R&B кога слушам рок или фанк кога сакам нешто алтернатив. Цел муабетот со тоа е што ќе ти дојде, тоа напиши, тоа среди го. После тоа види како ќе биде. Јас затоа никогаш не сум се ограничил, брат. Јас можеби не на глас кажано, ама психички ми било секогаш како кочница да се пуштам во вода кај што не, знаеш, не сум така е, така е. Кај многу комотно луѓе. Да, не ми е комотно да пливам во неа. Кај многу луѓе е така, брат. Кај многу. И јас на крај памет ти, не, ти знаеш како пораснавме ние, јас бев рок н рол и тоа е тоа, ти беше човекот со Джастин Тимберлейк што слушаше и R&B, и оние легенди. Да. Јас и пола и повеќе тој дел од музика кога се дружевме и од тебе го научив и работеше и цело време во тој стил, битови, едно, друго, трето, 808-ци, така натаму. Тоа беше филмот, да. И сега и јас 808-ци. Да, бе, да. Не, нема врска, брат. Си, јас па свртив малце на поживо последно, мислам, нема врска, ќе си користиме 808-ците секако. Да. Ама, знаеш, човек се надоградува цел живот и јас затоа никогаш не сум се ограничувал. Пример, ќе ме викнеше Владче, другар ми, на метал свирка, одев на метал свирка. Никогаш сум немал, ќе ме викнат другарите в кафана, в кафана. Може нема да слушам дома Аца, Лукас и компанија, ама не ми смета уопште да одам и да си изуживам на моментот. И тој и во музиката гледам да го инкорпорирам, са не Аца Лукас да го направам, да ја направам песната, ама што знаеш потаму? Па, може. Не можеш да знаеш, може да и за него некое песниче ќе направиме. Абе, види, ништо не е за многу, ние одиме многу во екстреми. Да, не треба да има граници музиката, тоа е муабетот, да. Така си е. Дефинитивно, а многу луѓе патат од граници, ја ти кажам право што ги гледам и ако не е рок н рол или ако не е рап или ако не е, готово, крај на светот. Така е. Не, мислам дека тие предрасуди више за музиката се малце откоренети, како порано, знаеш како беше порано, или рап слушаш, или рок, или металеци, и тие се смртно скарани цел живот, не знаат оние едни со други. Едните излегуваат во тој кафич, другите, мислам, сега не знам како е било Битола кога се расправа, беше, тука во Гевгелија, така беше. И воопшто кога таква беше атмосферата. Да. И сега имаме многу музика, да, не дека тогаш малку имавме. Поп музика, брат. Да, се е поп. Сите што некија поп музика, сега сите стилови нивни се поп музика. Реално, реално е така. И имаме оверлоуд од музика, што е многу добро. Скроз. Него дај да видиме некоја тебе, некој чупе ти го има скршено срцето вака, вакви песни што пишеш. Не, знам многу и приказни да пишам. Кај сега такви муабети? Не, таман работа, кај сме тебе да ти го скрши некој срцето? Нема. За да ти го скршат срцето треба да имаш срце, нели? Тешки. Ладно, ладно. Да. Се шалам, се шалам. Па не мора да ми ја кажеш приказната, лабаво, не мора да ми ја кажеш, да не се пронајди некој да си ја земе белјата. Може да ми ја запиш песната, па кој сака нека се пронајди, ме сваќаш? Да. Да ми ја удриш малце. Готово. Че само да не ми викнеш многу на микрофонот. Нема, таман си, таман си. Таман си, абе викај шо има врска, нека грчи, нека корни. I could kiss the ground that you're walking on. Може, може. Може вака. Чекај, оп, таман. Добар е левелот. Таман, таман. I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. Couldn't go a day without you around. I love you the most when you let me down. But you know how it feels, don't you now? Since you've been around. Woke up many dreams inside me, open my eyes. Just like a ray of sunshine, you keep shining on me. Might seem like a storm at times, at the end I hope you see. I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. I couldn't go a day without you around. I love you the most when you let me down. You know how it feels, don't you now? It's way over our heads and we can just understand. Every little fight we fight, it leads to the end. We're never truly ready and we both won't let go. I could never give up on us and I wanted you to know that I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. I couldn't go a day without you around. I love you the most when you let me down. But you know how it feels, don't you now? Well, I could kiss the ground that you're walking on. Nothing but your love is what keeps me strong. Right there in your arms, I belong. По, еве си, Вато. Еве си, песниште. Значи, песниште, изгорен си ти да викаш вака, да го маниш гласот онака од ко те памтам. Значи, не, вие не знаете, цимер ми беше и тишина, тишина, 2 сато сабајле. Едно време го слушаш. Чик по годишта има за вечеру, буџав лебац, буџав лебац, њам, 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 њам. И после некое време ќе му текнеше, ќе го откачеше тој маршало. Да, бе, да. Потпишавме договор, бе, брат, за овие работи. Ќе го откачеше тој маршало, појачало. Ау, гитарата, по, партали. Ми слезе еднаш, се сеќавам, комшијата ми слезе еднаш во 3, 4 саат. Овај свири, пеј, ѕвони некој на ѕвонче. Јас станувам од компјутер, го отварам, добро, вие салам сте, вика, шо правите? Тој, пази, ние 10-ти спрат, тој е 14-ти горе негде комшија. Најинтересно беше што пред да дојдам јас, да видам цимер на тебе и вратот, нели не знае дека живеат луѓето. Да, бе, да, да. После млада сила. После тоа, да бе, нема мрдање, шо. Сега, да, да. 15 години. Убави спомени имаме, убави спомени. Многу, многу, мислам дека од Скопје се што ми е убаво останато, мемории, онака од, да, убави, убави време. Од тоа време. Убави време. И со Тино дружење, и со сите идоли тогаш кога беа уште тука сите. Не дека не се, сега се сретнав со пола и повише од нив рандом, ова е најрандом што може. Скроз. Па и кај Ненад бев, со Ненад збората за целата. Да, и со него одамна се немаш видено, за целата. Јако. Ама песничето, брат, лудница. Ми идеше да, не го знам текстот, ми идеше да запеам, да засвирам и јас со тебе, си викам, ај нека си пеј човеко, да не му се мешам сега. Почнав да тропам едно време, да кренам гитарата, да не, ај малце погоре ќе тропнувам малку, нешто, да не ти расипам онакво, да, многу, многу убаво и многу, ми се бендисва динамиката, пошто многу ме нервира, мислам, ме нервира. Последни години стилоите се многу без емоција, се е искомпресирано, испродуцирано, стегнато, прицнато. Дури сум имал момент наш продуцент да ми рече: „Оди толку емотивно и пееш песните со толку динамика, порамно малце.“ Како порамно, море? Јас затоа ја пеам песната, ме сфаќаш? Да. Може во делот на пишувањето и на творењето да не продадеме дел од себе, нели? Ама кога ќе дојде продукцијата, некако немаш избор, ако сакаш да се Ако сакаш да влези во миксот сето тој да звучи како модерните песни, така е, мора малце Таа трампа жртва да малце направиш. Што треба да ја направиме, а за емоција мислам дека тоа Да, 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 важно тука е. Или другиве песни што ги имам пишано, сите како балади почнуваат и после им правам неколку верзии, Па така добро. Да пробам на брзина што би легнало, што ќе ми легне. Значи процесот ти е тебе таков, уствари седнуваш гитарчето пример и лабаво прво Пијано, баладичко, бате, пијано. Најчесто пијано. И гитарата ми е, знаеш ти, инструмент што јас сакав гитарист да бидам, никогаш немав желба пејач да бидам, Да, се ама сеќавам, имам се клетва. Сеќавам. Се сеќавам, тоа е. Благослов е. Yeah. A gift and a curse. Голем, така. Морам малце англиски, пошто Америка има живеено, да се разбериме, ме сваќаш. Да, имам. Има учено школа Америка, музики чуда, да. Е, така. Да. Секаде кај да одам, бате, тоа е тоа, по тоа се знаеме и ништо друго. Нема Ама не, мрдање. Убаво што можеме со тебе да се најдеме назад Да, за бе, многу да. работи кои што Дефинитивно. многу луѓе не ги знаат, ја нема ни да ми текнат да ги кажам и нема. Да, да, да. Така да секоја чест и за тебе и за Фала, за ова брат. што го правите тука, зашто е стварно за пофалба. И, Фала ти, Ѕвер. И убаво е да македонската естрада да има место да си направи Дефинитивно. опуштен обед за тоа што прави, како стигнува Дефинитивно, процесот и се Би ми било мерак овде да е тој просторот, ме сеќаш, кај што ќе можат сите да си дојдат и да си го напрат муабетот и да си испромовират и лабаво да си биди све. Не знам, луѓето, мислам, знам дека некои луѓе знаат дека учеше Беркли или кај уче, кажи ми кај учеше комплет све вака. Јас знам, мислам, кажи му на луѓето. Беше, знам дека уже кога имаше 15-16 години, Тогаш бев прв пат. Да, беше прв пат. Многу млад. И аплицирав повторно, па добив стипендија, наредното лето пак отидов. А, браво. Така две летни школи се погоди една по друга. И имав огромна желба да одам во Лос Анџелес, како и сите музичари Да, да, на светот. Фала Богу. О, виж, влегвате 2 милиони луѓе во денот во Лос Анџелес и сите сакаме звезди да видиме. Се. Таму е стварно џунгла. Но муабетот беше, таа ми беше огромна желба, а не се исполни на време и може и Може да и поарно. Да, најдобро. Дефинитивно. Тоа ќе бев премлад за да одам таму, за да видам, да бидам дел од тој свет што не секој би можел да го. Луѓе што се од Лос Анџелес се селат од Лос Анџелес, да се разбереме. Сите што сакаат нешто да имаат со било, знаете, со шоу бизнис и музика се таму, буквално ги душат тие што со години живееле таму. Бегаат во помалите градови или во поурбаните. Кога ќе почнат вака за ко за П Диди да излегват работи во јавност, што се се дешава, си викам јас можда поарно што не ојдов по светот. Оти шо знаеш? Страшно е, реално страшно е. Таа има многу црна страна цело тоа, но да стоиме на светлава. Да, бе, да. Мило ми е што тоа не се оствари, ако ми беше огромна желба, отидов во, за среќа отидов во Рочестер, во Нью Йорк, кај што имав прекрасна фамилија која што многу ме, буквално ме поддржуваше во се што правам музички и многу беа фасцинирани од тоа што, како да ти кажам, може се погодивме малце со блузот, со рокот и они беа такви. Аха, аха. Може, може, да. Олдскул тоа важи на сите страни. Јако, јако. И тоа ти зборам, уште дете сум бил и таму одам во нова средина и тоа како ќе те удри тоа така, значи така. Ти даваат фамилија, тука си дете, Да, бе, да. Оставаш цела година. Да, седиш тука и има тоа е. Хорор приказни од тоа јам слушано. Да, да. На мене за среќа ми се погодија топ луѓе кои што се грижат за мене ептен. И уште сме до ден денес во Браво добри односи. Браво. Во добри односи. Уште си комуницираме, Да, се бе, да. слушаме, како го кажам. Во одлични односи. Во одлични, баш. И после тоа отидов Беркли. Беркли имав план да одам еден семестар и да си одам. Она Џон Мајер цел живот ми беше. Да, да, се да, сеќаваш па многу тоа е убаво за тоа, тоа. И таков Gravity. Да. Тоа е моментот. И тоа ми беше и мене сон, да одам по неговите стапки, ќе одам уште еден, таа беше помислата, ќе одам еден семестар, ќе испаднам од таму, ќе бидам најпознат на цел свет. Да, бе, Деца, да. не функционира така. За жал, да ви информираме дека не е баш така како што го гледате на телевизија. Многу го спомнав и порано имам го кажано, и многу пати го кажано до ден денес. Едни шоута како Идол, Ѕвезда Гранде, едно, друго, трето, излегуваш таму, преку вечер имаш некоја слава и кога си млад, посебно јас бев премлад, имав чувство како светот да ми должи нешто после тоа. Така е, така е. Тоа е најголемата грешка што може да си ја направи музичар сам на себе, да мисли дека светот, мислам, било кој човек, ама Да, бе, да, посебно музичар, зашто константна работа и жртва за, како да ти кажам, знаеш ли што поминуваме секој ден? Во овој бизнис мислам дека нај и бизнис е, зашто уметност е, ама во исто време знаеме сите дека е бизнис и бизнисот кога постои, од кога се продаваат плочи. Така е, дефинитивно. Од Битлс и Елвис и така натаму. Така е, така е, така е. Најдобрата работа што, мислам, најдобриот совет што можам да му го дадам на било кој млад музичар е да се научи на не да го чуе. Дефинитивно. Да. Дефинитивно, многу битен момент. Ако се разочаруваш од секое не, тогаш не е ова работа за тебе. Дефинитивно, дефинитивно. Значи, не, мора да се навикнеш на не и мора да научиш да велиш не. Исто многу битен момент. Тоа е мудроста, више. Исто многу битен момент. Мораш да научиш некогаш да кажеш не, затоа што мораш да имаш, са, интегритет е голем збор, ама мораш да имаш некое, не знам, свое јас. Свое јас, едноставно. И убо рече преге надвор, човек пејач што нејќи да научи инструмент да свири било каков, било колку, значи стварно е срамота. Треба сакаш да ја учиш музиката. Знаеш како, комплетно. Во поглед на тоа, така е, дефинитивно. Значи, јас секој пејач би го советувал да научи малце барем. Значи, Така е. барем некоја форма, неколку акорди, четири акорди и толку се. Еве, Да, доста песните се, толку четири акорди. Нема, не е џез. Дај да не влеземе во длабокото, мани уште некој песниче, оти мене ручекот ме чека, уствари вечерата ме Јас сум чека. многу гладен, бато. Гладен си ти? Што ќе пееме? Што е следно? Да му кажам јавно на жената, жено, утре ќе го јадам јадењето, не е проблем, ќе одиме, ќе касниме нешто со човекот, се Па, немаме видено. Може, може. А пред Кажи тоа ми, што ќе брат. пееме? Е, па, не знам. Земи, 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 слободно. Што сакаш да, чекај, јас ова треба уствари вака да го држам, пошто со микрофончето и ќе пеам и ќе свирам. Вака негде, тука негде ќе Не, до Тоше, значи, правиш со сите скоро артисти што доаѓаат тука, значи, правиме, мора и ние да. Тоше да свириме. Ја од Тоше, мислам, омилена песна за мене за пеење. Рузвелтова 3. Последна скала, уште една скала, тоа е. Од каде уште една скала? Па, јас од С ја свирам. Да, од С. С, ма не, таму шо Х, шо С. Може? Може. Најтежок чекор сега е следново скалило, што веќе добро го знам, повторно таму ме чека тој лажен поглед и таа насмевкава, барви издигни тие усни. За мене доволно е дека ти значев да знам, нашата љубов е рана за која немам јас лек и веќе јасно е во ноќва кому ѕвонат ѕвона и со кој спиеш ти на Рузвелтова 3. Таа последна скала. Цел текст го знаеш, а? Една песна. Да, лесно да, но срцево не сака, повторно таму ме чека. Последен миг со неа и пак заминувам јас. Не држи го за рака, бар додека тука сум, нека ти значев да знам, да вратам ништо јас немам. Не требаш ова? Овој пат крајот го гледам, веќе јасно е во ноќва кому ѕвонат ѕвона и со кој спиеш ти на Рузвелтова 3. И со коњ спиеш ти. Со коњ спиеш ти. Браво. Браво, одлично. А можеше со магаре. Можеш, види вака. Некој добива принц на бел коњ, некој коњ на бел принц, некој ни коњо не го добива. Зависи како ќе му се погоди на луѓето. Е, звер, шубо ми освежна ова неделното попладне, браво. Фала ти што ми дојде на гости. Фала ти што ме покани. Секој пат кога имаш нешто ново, портата нде, знаеш кај е, се отворена е. Ќе си влезиш, ќе си дојдеш, ќе се наместиш со гитарата и ќе речиш: „Ајде, и одиме, снимаме.“ Да знаеш, добре дојден си секогаш. Ќе си направиме, треба да си направиме ни друга џем сесија, да си посвириме малце. Дефинитивно, тоа ни фали, не сме го правеле со години. Одамна немаме свирено, така што ќе се дружиме пак наскоро. Се надевам. А вие, дечки, се надевам дека убаво си поминавте. Јас полабаво од ова не знам дали можеме да го направиме, ама ќе пробаме. Следната недела во 18 часот ќе пробаме уште еднаш. Па што знаеш, може и полабаво ќе испадни. Фала ви на вниманието и се гледаме. Поздрав.